Второлигашите од Истокот во 2026 година влегуваат со една цел, да се обезбеди опстанок во Втората македонска фудбалска лига и за следната сезона 2026-2027. Некои од нив сакаат директен опстанок, некои бара со надеж преку истиот до опстанок во второлигашкото друштво. Слого Видница одигра најлоша есенска полусезона од сите второлигаши на Истокот, заврши на претпоследното место во Втората лига со седум бодови, две победи, едно реми и 12 порази. Па тимот од Виница е пред големо искушение со реални шанси само за бараж. Тимот ќе има турбулентен зимски преоден рок со цел да се најдат соодветни зимски засилувања, а при тоа да се најде тренер. Каменица заврши на 10-тото место, односно во бараж зоната, а тимот од малото рударско градче цели кон директен опстанок. Ќе биде тешко, но Рударите се на седум бодови од зоната за директен опстанок. Осогово заврши на осмото место со 24 бодови. Тимот од Кочани во пролетниот дел има една желба, да се задржи во топ 8, односно во зоната за директен опстанок, и на тој начин жетварите да има директен опстанок во Втората лига и за следната сезона. За разлика од нив, Прегалница од Штип ќе се бори за влез во Прва лига, а пак Детон Плочковица од Радовиш за што повисок пласман на самата табела. Пролетниот дел во Втората лига започнува со натпреварите од 16-тото коло.